младите како секогаш велиме се нашата иднина и нешто кое што за нив представува особена можност е кога можат да ете се промовираат себе си или поточно ако зборуваме за изразување на себе си преку различни ставови за различни општествени прашања преку креативно изразување. И ми се чини дека креативното изразување е еден од најдобрите начини како младите да ги искажат своите ставови кога зборуваме за општествените прашања, но ние ќе зборуваме и ќе се задржиме на еден проект кој што е во организација на регионалната канцеларија за младинска соработка или Рајко, која што го објавува својот втор отворен повик за поединци и организации од областта на уметноста и културата. Имаме искуства како помина првиот и особена можност и најава за оние млади кои што се заинтересирани и можат да се пријават во овој втор повик. Но за тоа ќе се задржиме малку подоцна. Имам една друга исто актуелна тема во склоп нова која што можеме да ја кажеме, а сигурно ќе ја кажеме со мојата денешна гостинка која што ни доаѓа токму од Рајко, а тоа е Шерифа Исмаили. Шерифа, добро утро или добар ден за вас и добро ни дојдовте. Добро ви најдов. Фала ви прво за поканата. Ги поздравувам сите гледачи кои што не пратат сега и можеме да продолжиме со дискусија за Мираи или за проектот прво, не знам како. Да, побевме у дилема дали да биде за Мираи прво или да биде за вториот отворен повик, бидејќи првиот веќе заврши и заврши успешно, да не ги помешаме работите, ајде ќе почнеме со ред, бидејќи првично заврши Мираи. Само ќе објаснаме за нашите гледачи дека станува збор за прием, односно патување на 13 млади луѓе од Западен Балкан, кои што ја посетиле земјата на Изгрев Сонцето во рамките на Јапонската програма за пријателски врски или Мираи. Овој проект постои веќе 4 години и целта е да се промовира меѓусебното разбирање, да се зајакне таа интелектуална дискусија и да се изгради силна мрежа меѓу идните лидери. Траеше од 13 до 20 февруари, 13 млади луѓе претходно избрани од 400 апликанти кои што имале можност да ги посетат овие важни историски места токму во земјата на Изгрев Сонцето, да научат нешто повеќе, да соберат искуства и да се развие таа нели и комуникација и соработка, се со цел давање важност и акцент на мирот меѓусебните односи. Така, ја можам да споменам, пошто ова е само што заврши оваа размена, секојаш по размената ние имаме значи дискусии со тие млади што биле во Јапан, така да мината година дојдоа со прекрасни искуства, дојдоа со некои дури прашалници во некои аспекти, да кажам културолошки, некои работи кои што се у Јапан многу другачи отколку што се тука кај нас во Македонија. Да, различна култура, традиции, и оттука и различни размислувања и ставови за нивната. Сигурно, да. И тоа го обогатува секој млад човек, така да беа импресионирани. Оваа година само што заврши, сега сигурно со нив ќе имаме исто така дискусии и како да кажам, размена на искуства, како го доживеале они тој пат. Целта на сето ова е стварно, значи, да кажам, отварање хоризонти на млади луѓе за да може да видат нешто поинаку, не мора да значи дека е поинаку, но како другите млади во другите општества функционираат и кои се нивни, да кажам, приоритети, така натаму сигурно се различити од кај нас на Балканот. Така е. Ке позборуваме подоцна за тоа и колку е важно вака да се прави една ваква размена, поточно да има вакви посети каде што се учат многу нови работи и колку е тоа важно за едно проширување на видиците и перцепцијата за тоа во кое што живееме или функционираме, како би дело тоа можеби на некој начин и имплементираме токму преку таквото креативно изразување на млади. Дури мрежување на тие млади е многу битно, пошто да кажам они запознаваат таму и посетуваат разни институции, запознуваат други млади и на тој начин се мрежуваат, така да и утре дента они соработуваат на разни проекти, се дружат само, така да и тоа е многу добар аспект кој треба да се обрати внимание. Така е. Внимание сигурно обраќате на оние повици кои што се дел од еден проект кој е подолготрен, а е нели во организација на регионалната канцеларија за младинска соработка Рајко. Инаку ова е повеќегодишен проект, како што кажав, Младински културен фонд на Западен Балкан. А она кое што е важно да го споменеме е дека успешно заврши првиот, тој подржа 29 поединци и организации од регионот на Западен Балкан. Што се опфаќа, интересно да се каже, тој е еден цел спектар на културно и уметничко изразување од музика, литература и архитектура до проектите од областта на културното наследство, дизајн, мода, визуелни и изведувачки уметности. Можност
и како да речеме шанса, предизвик еве за сите оние кои можеби ќе сакаат да учествуваат во овој втор отворен повик, се отвори на 11 март пред два дена. Така. Фала ви многу за воведот. Значи ова е проект кој што е финансиран од Германско Министерство за надворешни работи, а исто така е кофинансиран од Министерствата за култура во регионот за Западен Балкан, кој што е символично, но сепак ние го цениме нивното кофинансирање. Првиот повик заврши успешно, значи ги доделивме грантови, иако беше многу краток периодот за имплементација. Сега ги гледаме на некој начин, после ќе ги видите исто и вие, некои снимки кои ние што сме ги донеле, кои што се резултат на тие грантови добиени од тој првиот повик. Како што напомена исто, значи од 11-ти, ние сме го отвориле вториот повик, кој ќе трае месец дена до 11 април и ќе ги повикуваме сите млади, уметници, артисти, мислам да не ги набројувам се. Да, сите оние кои што имаат некаква поврзаност со уметности, кои што можат на некој начин. Да, и така организации да така што имат што работат со млади и што работат во полето на култура, да аплицираат со иновативни идеи. Идејата на овој проект е да се промовира културен активизам, а не само култура како таква, значи тоа би било некој да речам, перформанси на улица, стрит перформанс, каде што луѓето ќе видат и ќе застанат и ќе размислат за некои работи, па може би, дури може би ќе продискутират надвор. Тоа многу убаво може да се види из некои снимки, со тоа што пак треба да биде на некој начин регионално. Значи, секој ги кажам кои се моделите на грантови. Прво се грантови за индивидуалци, тие се до висина на 3000 евра, каде што индивидуалецот со своја идеја аплицира, но мора да има еден соработник од некоја од шест од Западен Балкан регионот, некоја од шест уговорни страни, како што ги викаме ние у Рајко. Таа нишка е многу битна, затоа што ние сакамо нели и работиме Рајко, на Рајко мисија е помирување, справување со прошлоста и реконсилијајшн или... Како би му дошло на, во превод посоодветен на македонски? Град ги на мир. Да. Еве, да. Се извирувам. Така да, таа регионална нишка е многу битна. И тоа се грантови за индивидуалци. Со тоа што грантови за невладени организации, значи невладени организации треба да имат најмалку еден партнер, а може да имат и повише партнери, исто невладени организации од регионот, и исто така да работат на, како што рековме, што е целта на самиот овој проект. Ние да речам, не дека не сме работеле во полето на уметноста, но може би не толку фокусирано колку со овој проект, и позитивно сме изненадени на одвикот на апликантите, а исто така на нивните производи, да кажам, затоа што више некои производи, некои проекти се завршени, затоа што тие се краткотрајни, затоа и нема толку големи, како да речам, финансии. Ова не го спомнав, за повикот за невладени организации е до 6000 евра. И као трет имаме, тоа е награди, тие се номинират од самите, како да кажам, focal points или луѓето што ги имаме ние у комисија. Тие се награди до 1000 евра за луѓето кои што работат во овие области за да промовират и понатаму овие вредности. Да, и ги погледнавме фотографиите кои што всушност беа направени и се од првиот дел од овој проект, каде што младите се изразуваат на свој различен начин преку креативноста, дали станува збор за музиката, дали станува збор за модата, како што можевме да видиме дел и од фотографиите и модна ревија или креации кои што нели си имаат свој пораки и на тој начин тоа го прават младите. Оно што е добро да го споделиме е заинтересираноста за пријавување и при тоа начинот на кој што може да го направат ова, заради тоа што никогаш и недоволната, да речеме, информирано за тоа како и на кој начин се прави, може да представува пречка, нели? А исто така и секогаш се појавува прашањето за дали и кои се останатите критериуми кои што треба да се исполнуваат. Дали има конкретен критериум за возраста од колку до колку, дали има критериум во однос на тоа што рековме дека треба да имаат
нешто уметничко во себе, се разбира дека предусловот е тој за да може да учествуваат, но ако зборуваме за образованието, степенот на образование е слично. Вака се, фала ви на прашањево, многу легитимно. Значи, има услови кои што не се, да кажам, не се услови тешки да се исполнат. Збориме ние кога работиме со млади, значи секој проект треба да инволвира млади луѓе, кои што се од 15 до 29 години, значи најмалце треба да има 10 инволвирани луѓе. Може да аплицират као индивидуи, секој млад или секој човек, не мора да биде млад, кој што работи со млади, да речеме може тој да биде и возрасен човек, на пример да земам некој што сликар, кој што би работел со млади, правил одредени изложби на овие теми, така натаму и така натаму. Не сакам да навлегувам, пошто оние се поиновативни со тоа што аплицират. Значи, критериумот на невладени организации е да се регистрирани како невладени организации и да имат партнери од другите уговорни страни во РАЙКО. Тоа се критериумите. Мислам дека не се тешки со тоа што аплицирањето иде преку платформа. Сите документи потребни што треба да се достават и така натаму, све тоа иде преку платформа на РАЙКО, на нашата веб страна www.raiko-westernbalkan.org. Тука може да ги најдат сите документи. Ние сме исто тука available, значи има тамо имейл на било какво прашање. Ке одржиме сега наредно инфосесии, тие ќе бидат генерално онлайн. Ке имаме воркшопови, дур трае повикот за да што повеќе можеме да доближиме целта на ова и како луѓето, односно тие што сака да аплицира, да го стокмат, да кажам, да го напишат свој проект. И да биде дополнителна мотивација за младите кои што сака да или продолжат во одредна насока или во одредна професија, а сепак тоа да биде поврзано ете со сите овие работи кои што ги споменавме и како теми. За крај ќе го заокружиме овој разговор со еден ваш печаток. Еве на вас и на вашите колеги од РАЙКО за тоа колку навистина ваквите можности се поволни за младите да и се задржат кај нас, не само бидејќи ова е соработка и со останатите земји од Западен Балкан, но генерално да се биде тука, да се твори тука, да се создава тука, а истовремено да се биде во чекор и со она кое што го прават другите земји. Така, ова е малце тешко прашање. Бидејќи веројатно индивидуално. Да, вака се, мислам дека, нели, како што рековме, младите се еднината на секоја земја. Да. И мислам дека немат многу можности, сега зборам за Македонија, немат многу можности да се инволвират и да се слушне нивниот глас во институции, во одредени други релевантни амбиенти. Ние сме тие што, уствари, и како РАЙКО ги имаме младите и у нашиот борд, каде што, уствари, нивен глас е слушнат и сакаме да го напредиме тоа што мислиме дека би ги задржало младите тука. Јас сега не можам да кажам дека проектчиња или грантови некои млади ќе ги задржат тука да останат, но мислам дека ние, заедно со сите институции, треба да градиме нешто што би било поволно за да овие млади немат за цел за заминат надвор. Колку што имам читано исто една студија, сега не ми текнува како се викаше, не е економската причина само таа зашто младите, поради која што младите заминуваат. Значи тука се и другите причини, значи повише можности, повисок стандард на живеење и така натаму. А мислам дека вакви проекти се многу, да не речам, симпатични, привлечни за младите, каде што стварно може да се доискажат и каде што ми можеме исто така и да организираме со некој млад човек што бил вклучен во некоја, пошто више имаме нели кандидати на некоја наредна средба, за да ги каже своите впечатоци како он тоа го гледал како бенефишари на самиот проект. Така, индивидуални се впечатоците, но генерално сите го делат веројатно тоа исто чувство дека никогаш не може да се погреши кога го има талентот и кога ќе се постои можноста за креативното изразување или покажување на своите таленти, па така верувам дека ќе биде со сите млади кои што ќе се пријават на овој втор отворен повик за кој што ние денеска зборуваме и за кој што ќе кажавме информациите како и на кој начин. Јас сакав уште молзим, ќе би само да дополнам дека овој проект трае до крај на септември 2026.
Ние ќе имаме најмалце по два повика во секоја година, така да ги повикувам сите заинтересирани да аплицират. Интересни се повиците, не се многу се, ми сме се трудиле да бидат што поедноставни за да аплицират повише луѓе и организации така натаму, така да ако шансата не била овој пат, значи ќе биде нареден, ние постојано до 2026 ќе го имплементираме овој проект. Да, значи да не ја изгубат надештата колку не успеат нели сега, секогаш постои нова можност, ајте кажавме и до кога. Благодарам за гостувањето и за сите овие информации кои што ги дадовме, особено заради тоа што се работи за младите, сакаме да споделуваме нешто што е добро за нив и што ја дава можноста да тие и просперираат и се изразат на свој начин како што најдобро знаат и умеат, тоа е оригиналниот начин кој што го можат младите, а тие можат многу. Па ќе видиме и преку на овој начин како и што би представиле. Благодарам на поканата.